Анализата на 360 степени за предметите на специјалното јавно обвинителство од минатата недела покажа. И додека сите институции велат дека совесно си ја вршат својата работа, фактите велат дека по 2,5 години судење на над 100 обвинети лица од страна на СЈО, меѓу кои поранешен премиери министри, зад решетки се само 2 лица. Поранешни функционери со правосилни пресуди наместо да бидат во затвор шетаат на слобода. Партијата чија поранешна елита е директно засегната има своја анализа за предметите на СЈО. Оние кои што се во коалиција и договор со Зоран Заев, таму судијата заборава по 3 месеци да закаже рочиште, па почнува од почеток. Оние кои што не се во договор со Зоран Заев, се тераат маратонски рочишта како ова што го спомнавте од ТНТ од 12 часа, па утрената пак се закажува рочиште, немаат време луѓето да спијат, камоли да се спремаат. Војкот на зачестени одлагање на судски рочишта и застарување на кривични дела пред околу 1,5 месец тогашниот премиер порача. Владата ја повикува и Европската комисија веднаш да го стартува инструментот за мониторинг на судски случаи од висок профил. 2 недели подоцна амбасадорот на Европската унија потврди дека Брисел се подготвува да започне со мониторинг. One of the projects that is coming up next year is monitoring of the high-level corruption cases in the courts. Проверивме дали навистина е блиску стартот на европскиот мониторинг на експонираните судски случаи и дали тој може да ги подобри состојбите во судството и да го помогне исполнувањето на условите на патот на земјава кон Европската унија. Европската комисија секоја година објавува извештај за реформскиот напредок на земјите што имаат аспирации еден ден да станат членки на Европската унија. Заедно со извештаите, комисијата презентира и други документи со кои ги посочува заедничките проблеми и приоритети за овие држави. Overall, the region needs to deliver more genuine and sustainable results on key issues such as the rule of law, fight against corruption, organized crime, fundamental rights. За да помогне да се подобрат состојбите во овие области, првпат во февруари 2018 година, а потоа и во мај минатата година, Европската комисија препорача: треба да се воведе мониторинг на судските процеси во областа на сериозната корупција и организираниот криминал. Идејата на Европската комисија за мониторинг на експонираните судски процеси е логична последица на пристапот во кој поглавјата 23 и 24 кои ги опфаќаат владењето на правото, независноста на судството и основните човекови права се темели на преговорите за членство за секоја земја кандидат. Овие поглавја според актуелната методологија први се отвораат и последни се затвораат, што ја покажува важноста на овие прашања за Европската унија. Оттука, ако мониторингот треба да помогне за подобрување на ситуацијата во судството, дилемата е како ќе изгледа тој процес, кој ќе го спроведува, колку ќе трае. Прашањата ги упативме до шефот на Европското представништво во земјава. So European Union or European Commission decided to fund the project, which will start this year and it will go on for about 3 years. Worth of 6 million in the whole region. It will be implemented by the OSCE. We are now talking to the OSCE because they have experience in monitoring court cases. So they will be the partner that will be doing that. Do you have any start date, approximation and quantity? How many cases are we talking about? I think these are details that are being now worked out between the Commission and the OSCE. Also, the whole process and indicators that will be important in monitoring of the cases. So I cannot share yet the number of the cases. I think it will be significant number of the cases that will be monitored. And it will start this year, but also we don't have the start date yet. И во Министерството за правда се уште не го знаат датумот за почеток на мониторингот. Велат дека со оглед на тоа што станува збор за регионална иницијатива, ќе треба да се почекаат и останатите држави од соседството. Од правда потврдуваа дека Северна Македонија веќе дала согласност за овој процес. Проценките на граѓанскиот сектор кој ги следи случувањата во судството се дека има потреба од дополнителен ангажман на меѓународната заедница. Мониторингот го спомнавте. Значи, сметам дека тоа е од тие поелегантни начини, бидејќи се обезбедува дека самиот процес се спроведува во тие некои
законски норми, се почитува процедурата, дека правата на бранителите се заштитени. Брисел очекува од овој проект да ги идентификува недостатоците и проблематичните системски прашања и да даде препораки за војнина. We hope that this project will help first judiciary to improve themselves, improve how they deliver justice. It will hopefully increase the trust of the citizens into judiciary, and it will help us to assess better how we can assist judiciary better than all the authorities better than we've done so far. But I have to mention that in the whole process, there are certain principles that will apply very strictly, which is non-interference in judiciary, total independence of judiciary and the cases where we will not interfere, and the right to defense, the right to be innocent until proven guilty, and so on. So these are all principles that will very strictly adhere to. И во новата методологија за пристапување која Европската комисија ќе ја објави на крајот на месецот, а читајќи го францускиот нон-пейпер врз основа на кој се кројат измените, владењето на правото, судството и основните права остануваат суштински критериуми од стартот се до крајот на преговорите за членство. Мислам дека една од причините зашто оваа дебата се отвора токму сега и инсистирањето на реформа на самиот процес на проширување е дека се забележува дека иако овие поглави се отвараат на сам почеток, дека земјата не обезбедува до крај почитување на преземените обврски и реформи, особено, нели, и Македонија е тука пример, нели, имавме ние уназадување. Иначе покрај дека остварениот напредок 3-4 години, кога имате неефикасно и независно и независно судство, можете тие процеси да ги вратите назад. Затоа се такви пораките од европските дипломати, конкретно од амбасадорот Жбогар, дека и покрај напредокот во судството, особено во делот на законската основа, потребно е спроведување на тие закони, нешто што треба да биде поттикнато од најавениот мониторинг. We don't shy away from seeing the problems in judiciary. We see that the cases do start from the beginning. We see that the judges have been replaced. We see that statute of limitations are expiring. So we have people coming to us, defendants coming to us, presenting their concerns as they see them in the court. So we don't shy away. We are aware of the problems. But we believe that with the reforms that the legal system that is already in place, and by strengthening the judicial institutions, they can deal with these issues internally. Why is European Union, European Commission not so much for vetting of the judiciary and the prosecution in North Macedonia? I see now in this public debate that was in the past few months that we have different understanding what does vetting mean. And as I said, we don't shy away from seeing the problems in judiciary, but we believe that general vetting, which for us stands under the name vetting, the general vetting is not necessary. We don't see the universal misbehavior in judiciary. We see that minority of judges and prosecutors are maybe politically influenced, and we believe that they could be subject to professional ethical rules or possibly criminal liability, but that they can be dealt by judiciary themselves. We believe that institutions of judiciary, like Judicial Council, should be supported, should be strengthened, and that they have important role to bring better behavior in judiciary. And first of all, I think we have to start from politicians who should stop interfering and commenting on judiciary. Европската унија нема аки, заедничко право во областа на судството. Системите се различни во секоја држава членка во зависност од локалните традиции и специфики. Но ЕУ има заедничка цел кон која се стреми во оваа област. Судството во сите членки да биде независно и ефикасно, да испорачува правда, законите да важат за сите подеднакво, а граѓаните да веруваат дека навистина е така. Најавениот европски мониторинг треба да му помогне на македонското да стане европско судство.